Денеска градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски во својот кабинет ја прими наградата за најпријателски ромски градоначалник, која му беше доделена од страна на членовите на комисијата од ромски граѓански здруженија. Ова е на самиот почеток од мојот мандат, едно големо признание во кое што бев избран помеѓу повеќе градоначалници и повеќе општини од Република Македонија. Општина Штип е избрана за најпријателска општина од страна на ромските организации. Јас исто така како градоначалник, и ми е посебно драго што ова доаѓа на самиот почеток од мојот мандат, со што се покажува дека водиме грижа за сите граѓани на општина Штип и ова го потврдува концептот на едно општество за сите, во кој што длабоко веруваме и за кој што се бориме. Во изминатиот период, иако беше зимски период, малку тежок за работа во дел на инфраструктурата во нашиот град, сепак успеавме да изработиме неколку улици во нашиот град, каде што има концентрација на ромско население, тоа се тампонирани улици и веќе работиме и на улицата Косовска, работиме на подобрување на водоводната линија во нашиот град, во повеќе делови од градот, така што продолжуваме со засилена динамика и ова признание, оваа награда ќе ми даде уште посилен поттик да продолжам да работам во интерес на сите наши сограѓани. Наградата за најпријателски ромски градоначалник Бочварски ја добива по основ на критериуми од дискриминација до човекови права. Од можните поени, општина Штип добива максимум. И самата коалиција е формирана од организации кои се експерти во своите области, како што се дискриминација, медиуми, човекови права, домување, здравство, образование, и по сите тие критериуми општина Штип од можни 40 поени освои 34 поени. Така да на тој начин беше избран и изборот. Како дел од наградата најпријателски ромски градоначалник, градоначалникот Бочварски ќе присуствува на прогласувањето и промоцијата на градоначалниците во Брисел на 9 април по повод деновите што се организираат во Брисел, наменети за ромите од 8 до 12 април. Наградата ќе биде врачена во Брисел на 9 април, каде што ќе бидат присутни сите градоначалници од Западен Балкан и Турција. Наградата ќе биде врачена од претседателот на DG NEAR, Даниел Кристенсен, и таму ќе имаат официјално признание. Ова сега е признание од име на коалицијата, меѓутоа таму ќе биде наградата од европски карактер. Инаку, општина Штип добива по втор пат награда за најпријателска општина со ромските здруженија.